66-годишната Неда Христоска од Прилеп попладне во загина во сообраќајна несреќа, која се случи на патот Прилеп-Битола во близина на селото Лагово. До несреќата дошло кога се судриле возило марка Пасат со скопски регистарски таблички и мотор Хамачи, на кого се возеле сега починатата Христоска и незиниот сопруг Димко Христоски. Според исказот на јавното обвинителство од Прилеп, до несреќата дошло кога Христоски, кои со моторот се движеле на патот од Прилеп кон Битола, завртиле во лево за да се исклучат од регионалниот на некој спореден пат. Во истиот момент пак, возачот на Пасатот се обидел да ги престигне при што се случил сударот. На лице место веднаш пристигнала екипата на итната помош од Прилеп, кои за жал можеле да ја констатираат само смртта на Христоска. За кратко време пристигнавме на лице место, каде утврдивме дека се работи за едно повредено лице во пределот на главата, а другото лице починато на лице место со поли травми, кои што настанале за време на ударот. Состојбата на повредениот пациент не беше толку тешка, мислам, на прв поглед. Меѓутоа, лицето го однесовме до хирургија за понатамошни испитувања. За да се утврдат точните причини за смртта на Христоска, јавното обвинителство од Прилеп нареди врстелото да се изврши обдукција.